Празни се полињата по минатонеделното невреме во дојранско Николиќ. Наместо нараснати овошки и зеленчук, сѐ е пожолтено и уништено. Доволни беа само половина час од силниот град, дожд и ветер за да направи пустош во целиот атар на селото. Тука требаше да соберам најмалку 10, 15 тона кајсии, али тоа е сѐ однесено. Нема ништо. И житарица исто е 100% уништено. И как се преживе, не знам. Декаражата 3 декара, нема од неа ни лист, сеа само се гледа, чукани, нема ништо. Денес на сред село се поднесуваа барања до Општинската комисија за проценка на штетите. Жителите бараат владата преку надлежните министерства да превземе итни мерки за прогласување на елементарна непогода, за да можат навремено да добијат обештетување. Ние сакаме да владата донесе одлука да се објави дека е елементарна само Николиќ, бидејќи атарот од Ачикот па сѐ до граница, тоа е Николички атар и према тоа тој е тотално уништен. Од општина Дојран со став дека навремено реагирале за да им се излезе во пресрет на претрпените штети на домаќинствата, на вонредна седница формираа општинска комисија која за рок од 30 дена треба да изготви елаборат кој ќе биде доставен до владата за обештетување на мештаните. Но жителите на Николиќ се закануваат со штрајк преку блокирање на главниот пат за влез и излез во селото, доколку владата во следните 7 дена не излезе во пресрет на нивните барања.